Сашко Коцев, нормално дека ти е универзална сала да ја освоиш, така беше и вечерва, дека? Да, како ми лежи универзална сала. Не, мислам дека сите брилираа, што би рекле многу од нашите режисери, колеги, така што се изразуваат чудно, брилијарираа вечерва, сите до еден. Во тоа сум 100% сигурен. Значи, не ми е прв пат универзална сала, но прв пат пеам. И тоа 3 numeri, 2 цели и нели едната на Убаво пееш? Не знам тоа публиката ќе го каже, го кажа веројатно, ти го кажа сега. Немав монитор, бе, не се слушав убаво, не можев јас да се чуjem и тука од Це ми свирија и јас од Ф сакав. Не се разбирам ништо, јас сум неписмен. Свирам гитара, порано имавме и бенд, рокер, тоа средношколски денови и на бубњеви свирев. Ама не сум писмен музички и многу ми е криво поради тоа. Зашто ги гледам музичари како си се разбираат. Викам, гледај како се разбираат, ама тоа е како ние што се разбираме на сцена со колеги, со глумци. Така, играњето? Играњето исто така не ми е слаба страна, значи. Иако тука немав некоја кореографија сложена, некоја бомбастична, каде ќе ги докажам моите квалитети, ама мислам дека тоа беше доста шармантно, така да. Кореографијата твоја беше исто од Гордана Дејан Покристов или имаше твои елементи? Па вака, кореографиите во кои беа и другите учесници од Ребис, беа на Гордана, на Гоца, а другиве не. Што бевме со Гораст, нели, Матераци и Зидан, тоа беше наша идеја и тоа е многу тази идејата. Значи, дури не беше до крај доработена, зашто немавме време. Тази ни беше идејата и со Јелена така. Првиот ден кога ми се јави Марин, дека треба да ќе учествувам на Глумците пеат, и кога рече дека италијанска вечер и дека јас со Јелена, одма ми текна на таа песна, Сара перché ti amo, Рики ја повери. Од 81 година на Сан Ремо изведена. И веднаш на таа песна не ја сменив. Значи многу убава песничка. Сите кога ќе пееме, сите застанува така да ме гледаат. Иако и другиве имаше многу добар избор и распоредот, мислам дека на вечерта распоредот беше многу добар. Значи до паузата еден стил, така и после имаше раст голем до инсиеме на крајот. Супер. Колку успеа ти на Јелена тремата да ја разбиеш, да ја внесиш во Глумците пеат? Па добро, не, и Јелена пее прв пат и јас пеам прв пат, значи, и прв пат и на Глумците пеат настапуваме, така да тука сме биле негде со трема, не верувам дека Јелена. Сепак добро, малку поголемо искуство, ама и Јелена не е неискусен, мислам неискусна актерка, неискусна моја колешка. Така да тука негде бевме. Но си помагаме. Значи со тоа најчесто сакам да им помогнам на колеги кога ќе видам дека малце се повеќе успаничени од мене, почнам да затресам нешто што нема врска со манифестацијата, нешто што сме го правеле пред една недела, некоја зезанција, некој виц, нешто такво, нешто што никаква врска нема со манифестација за да се оттргне мислата. Мислата многу ги јаде актерите. Сашко, се почесто си во Скопје? Па да, се почесто и почесто овде во Скопје, ангажманите, така некако не сум се преселил се уште скроз, ама ќе видиме каква ќе биде ситуацијата со театрите, затоа што чекаме вработување, нели сепак е многу битно да имаш матична куќа каде ќе бидеш во постојан работен однос, да имаш една сигурност, а друго е се нешто што за душа, што за публика и така. Јелена Јованова за прв пат во магична сцена, така? Не. Не е прв пат. За прв пат на Глумците пеат магична сцена.
Се Неколку гледаме пати. Се многу гледаме често, често, да, во последно здраве време. уште поише се Ајде, гледа. најбоже да е така. Да. Кажи за глумците пеат како дојде. Па како дојдов? Ме покани Марин, нормално, се знаеме од деменото Тевар Мало. И прифатив и беше многу забавно. Впрочем, целата наша професија е една голема игра и голема забава, како што си глумците пеат. И цело време ми беше супер. Имаше многу врски, имаш многу представи во моментот и ова Па ти да, дојде маце некако... така тешко беше да се погодиме со проби, пошто Сашко исто имаше партнер со кој што настапи вечерва. Имаше проби во Куманово, јас премиера, сумнително лице, представи ваму во Штип, али на крај си се изориентиравме, се погодивме и имавме време да пробаме. Така. Како се сега задоволна од она што го направи? Па сум задоволна. Имав пошто прв пат настапив, значи прв пат пеев во живо и пред толку многу луѓе, али сум задоволна тоа што го направивме јас и Сашко и од нормално времето со кое што располагаме за да го спремиме сето тоа. Ова година јубилеј, значи пак јас се со јубилеј, нешто ми почна. Како ти Цело тргнате? време јубилеј, али супер. Вечерва, значи глумеше, пееше и беше манекенка, зашто по скалите слегуваше манекенски. Па добро, мораме се да правиме. Толку знаеме, све знаеме да правиме. вали? Колку се талентирани нашите глумци? Па, и ве гледавте, мислам дека се беше супер, мене сите точки ми се свија и сите колеги што ги знам, сите пеат одлично. До година? До година здравје со Господ напред, ако има нормално пак. Мора да има, дел, ова, да. ова треба да продолжи Па, и се надевам дека со тебе ќе се гледаме сигурно едно 5-6 пати во годината. Валја, фала. Се надевам. Con le mani io pretenderei, sì, perché What is life without a dream to hold? Take my hand and never let me go. Let's find a life together. My future doesn't hold. sono cose della vita, ma la vita poi dove va? Yes, you know it's true. I just can't stop thinking of you. Questa notte che passa piano ma conta me, cerco d'affrontare, afferrarla. If our hearts miss a bit or get lost like a ship at sea, I want to remember I can never forget. Got to think of you. I just can't stop thinking of you. I just can't stop to think of you. Can't stop. Ерос Рамацоти и Тина Тарнер, одлични бевте вечерва. Можам да кажам дека да ве гледаат Ерос и Тина, сигурно по убавината ќе ви позавидат ако не по пеењето, макар што мислам и по пеењето ќе биде така. По пењето ние мислиме дека да ни позавидат, не по убавината. По убавината секако дека ќе ни позавидат. Вида. Едното и другото да се. Абе да не пукнеме ние ако Да ни не се пукнеме, напали. кој ќе не пали циганката, отиде. Така. Кате и Владко, често како дует настапувате на глумците пеат и некако уиграни сте. Гледам гласовите ви одговараат, вие си ги знаете веќе сензибилитетите еден на друг. Така, јас со Кети настапувам од 97 Кети? Осма. Уште како едно мало така збунето девојче ја приметив во телевизија кога ги правевме пробите на не знам кои глумци пеат поред 5-6 така нешто беше. Извинете. И од тогаш Кети ја пееше песната многу солзи исплакав на Маја. И од тогаш сме, ми се чини, немаме година промашена. Она си има своји песни, јас имам своји песни, но сепак наоѓаме некоја заедничка песна, дали она ќе ме прати мене, ја ќе ја пратам неа или заеднички настап, така да го одржуваме континуитетот. Се надевам и понатаму.
Да, сега јас кога ќе речам Владко, ќе пееме оваа година глумците пеат. Сум смислила песна, обавезно му кажам некоја идеја, ме каже, леле, като да ја оставиме на рад. Или сака сам да пее, или сака да размисли дали ќе пее, не, нема тука. Јас му понудувам алтернатива и секако ако не му се допаѓа, ќе ми понуди тој алтернатива за песна и ќе успееме да искомбинираме. Но оваа година јас го сакам италијанскиот јазик, се израдував дека италијанска вечер, дека тоа е ова е суштината на вечерта, не дали италијанскиот јазик. Ерос исто така го сакам како пеач. Ерос на својот CD има прекрасен дует со Тина. А за Тина да не кажуваме, да не зборуваме колку ја сакаш како пеач. За Тина да не зборуваме колку е добра како пеачка и како воопшто како стас и како глас. Но Колку убави нозе има. и колку убави нозе има. Владко, за нозете? Немам коментар. Стварно има многу убави нозе, така затоа мислам дека се под... Не знам за кој нозе прашуваш сега, разбираш, затоа немам коментар. За од Кети прашав нозете, а Кети си продолжи за од Продолжиме од нозете на Тина или до нозете на Кети. Мислам, едните и другите се совршени. Совршени се точно. Добро, си кажавте вие како мажи коментар, нема што да додадам, благодарам. Кажи ми Кети, она што го носеше, го носи и Тина Тарнер на концертите во обичаена нејзина гардероба. Исто и периката беше скоро идентична на Тина од последните години. Многу ми беше тешко да најдам перика, најискрено кажано. Нешто најблиско што може да го најдам, што ќе личи на неа, беше ова што го најдов како варијанта. Од Драмски театар ми помогна Калина колешка ми. Значи, ја изнајмивме периката. Ја истапирав и направив се што може да направам. Не сум сигурна дали потполно личев на нели, на нејзева косата. Многу личи, да. Но стајлингот, она облеката што ја носев, се трудев да биде блиско до неа. Ја сум гледала концерти од нејзе. Многу едноставно, значи не користи многу накид, дури не видов ни меѓуши многу, можеби некоја алка фалеш и така натаму, но доволно беше шминката, малку потемен теневе, се потруди да имам на лицето, не знам колку, јас сум бела во принцип многу. И кожа, мислам дека и црна боја е за нејзе автентична, штикла и така, ништо посебно. Не е важно, јас сакав да испееме добро и мислам, еве, кажете вие како публика. Супер ја испевте. дека- Владко беше одличен. Ерос, Владко, кажи ми, го сакаш ли Ерос или мораш да прифатиш тоа што... Јас го сакам, Така. Па немам некој посебен филинг према Ерос. Мислам, му ги знам песните, све окей, го ценам човекот кој пеач. Она што ме натера да го пеам Ерос е Кети. Тина. Дури ме тераше да се офрбам, ме тераше да ми порасне коса, викам Кети, ало, Кети, не можам да може, викам окей, ама не може. Пофарбе се баре малку, па пушти, не знам, ова, и така. Окей, мислам и тоа е, мене ми беше се, целта ми беше да отпееме. Значи, колку што можеме поблиску до Ерос и Тина, мислам дека успеавме. Да не се фалам се, али нашето глумачкото сепак испадна на површина. Значи, не е она имитацијата на Ерос и Тина, значи наше нешто, Кети и Владко како Ерос и Тина. Јас сакам да кажам дека додека постои оваа манифестација глумците пеат, а јас сум жива и здрава, јас ќе учествувам на неа. Владко? За Владко не можам да гарантирам и да тврдам, но мислам дека ќе сака и тој да учествува. Ние навистина се забавуваме на оваа манифестација, без разлика какви проблеми има, а има проблеми секако. Да, би требало оваа манифестација сепак е наша, на глумците, изворно е од глумците е потекната и глумците би требало да ја одржуваат понатаму во живот. Лани се случи да немаме настап, се случи од разни причини, а пред се финансиски. Преклани успеавме да одржаме заради наша желби, наша волја, затоа што ние учествувавме како спонзори, да речеме, на манифестацијата. И со ред години наназад нема пари. И оние пари што ќе се дадат не се доволно за да се плати ни струјата што ќе се потроши во универзална сала или било каде на друго место да се одржи тој концерт. Но сепак онаа желбата на глумците да се дружиме денот кога е на театрот или во очи на денот на театрот, она кога ние нешто сакаме да си прославиме, кога нашата работа цела година сме работеле, па ќе си ја прославиме како што секој обичен народ си ја прославува со нова година или се прегрнуваме па си посекуваме се најдобро. Така за нас е 27 март денот на театрот кога ние си посекуваме наредна сезона поубава, поуспешна со повеќе награди и денот е дали на 27 дали на 26 или без разлика може да е недела дена покасно или порано. Тоа е нашата цел да се собереме што повеќе
глумци од Македонија, да покажеме една солидарност, една љубов кон професијата, една желба сето тоа да нашата култура да малку од малку се подигне од она мртвило што веќе со години владее. Не знам колку успеваме. Оваа манифестација не треба да се свати како настап Владко и Кети нешто глумците пеат, па сега да се такмичиме ние со пеачите или не знам што. Оваа манифестација е чисто наше дружење, чиста една љубов, бидејќи во Македонија. Ако завртите вака наназад ќе видите кој нас всушност ни дава награда за нашето дело. Час сладко, час лутко. Пробај ги новите Чоко Стоби Флипс Dark and Chili со наизменича комбинација на чоколаден флипс и луто чили. Витаминка. Кирил Попхристов и Гордана Дејан Попхристова постојано на глумците пеат присутни веќе последните неколку години. Гоцо, кореографијата одлична. О, благодарам. Колку ти беше тешко, знам дека имаше малку време да спремиш, но работеше со многу луѓе и многу пеачи и многу баво испадна се тоа споено заедно. Па да, ова година најмалце време спремавме кореографијата, пошто значи 5 години веќе како работам кореографија за глумците пеат. Онака се спремавме сигурно едно месец дена со секојдневни проби и знаеш бев сигурна во тоа што го правиме и знаев што можам да очекувам. Меѓутоа сега ова година малце трема имав околу целава работа. Зашто стварно за недела дена со многу луѓе на сцена, нели тешко е да се спреми нешто што стварно ќе функционира и ќе бидеш на крај задоволен од тоа. Меѓутоа што викаш ти? Колку беше Кили тешок за соработка? Кили е многу лесен за соработка. Да, нема проблем со него. Беше тешка кореографијата каде што беше тој присутен. Да. Па добро. Кажи, Кили. Што да кажам за кореографијата? За кореографијата, за песната твоја, за точката. Мојата точка беше најболја точка на свет. Тоа сите приметија. И тие што не беа тамо да ја гледаат, многу ќе жалат и ќе патат, пошто ја направив најболја точка на свет. Али без помош на жена ми, пошто мојот талент сам изби на сцената и тоа беа мој покрети, така да она му мојот ракопис воопште не се мешаше него. Ја правев тоа што осеќам. Знаеш, ја секогаш се водам по мојот инстинкт, зашто е непогрешлив и така не дозволувам многу корекции во него. Felici corrono le ore, oh quando mi le baci e ogni secondo baci a te, con 24.000 baci, così frenetico l'amore, un giorno splendido perché ogni secondo è baci a te. Знаеш дека сите така зборуваат за него и затоа и ова што го кажува доаѓа како вистина, затоа што Марин Бабич кога имавме пресконференција за глумците пеат, ги кажува учествуваат тие и тие и вика нормално дека учествува Кирил Попхристов, кој што е најталентиран од сите и јас му верувам 100% него и за секој знам што ќе пее, а него му оставаме да бира што ќе направи, затоа што тоа ќе го направи ќе е најдобро и ќе биде идеално направено за таа пригода. Супер, ја баш се радувам да го направам добро и да се тоа допадне на публика. Али ни оддалеку не сум најталентиран. Јас сум талентиран, Бог ми дал, али има тука многу поталентирани момци. Стварно беа талентирани сите кои што наставија од Како ги доживуваш пеачите кога излегуваат на сцена, кога грешат помалку, кога се подобри од глумците, од пеачите вистински?
Ма ја не знам воопшто зошто се возбудуваат толку глумци околу нивна интерпретација. Мислам, нависта Сите не е сака ли... да бидат што Да, подобри. да, сака да бидат толку добри, толку, мислам, траурна атмосфера има ако некој погреши текст или што стварно не е битно воопшто. Нели, сама манифестација е прекрасна и она прво сите сакаат да ги гледат глумците како глумци, па тек онда како пејачи, така да воопшто мислам не е битно. Заврши глумците пеат од утре секојдневниот живот, ребис, Од утре, да. школата. Да, од утре, нели во балетско училиште каде што предавам современ балет, имаме концерт на 15 април и сега многу интензивно го спремаме тоа. Понатака Ребиска има јубилеј, исто 15 години во јуни месец и веќе имаме синопсис за таа представа која исто треба да биде спектакуларна, да даде Господ. Сигурен сум, Кили, ќе учествуваш на таа представа? Ја, пријателче мило да ти кажам, сега животот ми станува пекол. Што? Затоа што се спрема тој нејзин јубиларен концерт на Ребис и 15 години. Замислите, ја и Гордана сме 15 години у брак, значи толку постои години и Ребис, нели? Ребис постои 15 години колку сме ја и она заедно. А пошто се женевме после 4 дена познанство, знаеш, а 15 години сме веќе во брак, тоа може све да каже на нашата македонска јавност, да не живее повеќе во заблуди. Значи не треба да одат 15 години па да се женат и да живеат 4 дена пошто тоа е заедно. јубиларна година, знаеш, Да. тоа е јубилејна година, нели 10, 15, 20, 25, 30. Пошто ја мислам да живеам уште 140 години, мораме да направиме и со Ребис. Горда, не знам ти колку имаш намера да живееш. Значи, стално ќе правиме такви јубилеи, тогаш ни е животот пекол, пошто мораме да трчаме по... Тоа мора да се направи спектакуларно да биде, знаеш, многу убаво, прекрасно, да народот почне да плаче, да се разнежува емотивно, да го додирнува, односно да му кажеме дека традицијата куца во нашите срца. Ете, ти го имаш поддршка, значи, од Кили, Имам, да. 100%. Вербална сигурна, сега ќе видиме и за друго. Cambi mai, non cambi mai, non cambi mai. Tu sei il mio sogno proibito Proprio mai. e romantica notte. Nessuno più ti può fermare. Chiamami passione, dai, hai visto mai? Si spegnono i tuoi occhi o luna e si accendono i grilli. Caramelle, non ne voglio più. Se non ci fossi bisognerebbe inventarti. La luna di grilli, normalmente mi tengono sveglia, mentre io voglio dormire, sognare un uomo che a volte ci intende quando c'è, che porta meno, non può piacere a me. Una parola ancora. Parole, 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 Ascoltami. parole, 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 Ti prego. parole, parole, parole. E io ti giuro. Parole, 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 soltanto parole, parole tra noi. Che cosa... Јасмина Василева, најзгорната глумица во Македонија што постои, се виде тоа и вечерва. Иако имаше голема конкуренција, морам да признам, Кети и Сашка одлични се исто така. Да, јас мислам дека има многу згодни глумици. Сите се убави и преубави и на свој начин така секси, пилни. Згодна, ама ништо не ти успеа. Ортомчето ти остана да се виси само. Па, видовте ли колку возрасен беше мојот партнер? Скали тешко се искачуваат, ортомче уште потешко. Како да иде идејата Марин Бабич да биде тој што го чита текстот? Па најмногу веројатно звучеше како на снимката на CD-то. Мина и не знам кој некој ја пеат. Знам дека во француската верзија Ален Делон е тој што рецитира, а овде не знам, стварно не знам кој. Не знам ли јас. Дали имаш видено Мина? Не. Знаеш колку е стара? Епа сега. Стварно? Не, не ја видов. Една од првите италијански пејачки кои што на времето на 60-тите години жареле и палеле во Италија. Не, добро, само не знам како, знам дека е едно по начинот на пеење, како звучи песната и било како, знам дека дека има историско минато наназад, значи дека не е нешто ептен со времена. Потоа, ама ако ја видев сигурно поинаку ќе ми беше точката.
Креацијата ти беше одлична, косата ти беше исто така. Знаеш дека се е во последен момент. Ние не знаевме, немавме ни точка ништа. И пред да излезам се договаравме со Марин. Значи, ние ќе се разминуваме уствари. Ти кога се качуваш таму, јас ќе гледам на страна. Друга е нешто такви работи. И колку нешто да испадне. Ама добро, глумците пеат е забава. Тоа е забава. Колку вас е забава она недела додека се подготвувате, додека ви течат пробите, кога одите од 11 на проби најчер, кога сите нормални луѓе легнуваме да спиеме? Па мене ми е супер добро малку гласовите, пошто најчесто јас стигнував на ред во 2,5 да пеам. Добро, малку гласовите ни беа зарибани, ама не, ствар, навистина беше многу забавно. Само денес ние имавме само една проба универзална, значи тоа не се смета за генерална проба и вечерва настапот беше малку под адреналин. Заради распоредот, заради така. Плюс една само имавме музичка проба. Јасмина, испадна дека Кумановски театар е најталентиран и за играње, и за пеење, и за глумење, супер сте. Така е, баш сега Дади ми рече, леле колку талентирани имало кај вас, а ни паушал не ви дават, а камоли да ве вработат. Мислам. Тоа беше неговиот коментар, да. Тоа ќе видите, посакувам се најубаво од 2007 година, 2008 во глумците пеат 99% дека ќе учествуваш. Се надевам дека на време ќе ми го уклучат микрофонот, затоа што ми отиде една строфа без микрофон. Што правеше додека не ти беше уклучен микрофонот? Па ништо, дадов знак да почнат уште еднаш од почеток. Прво не ме сватија, после добро, имаше малку така една мала грешка, се надевам не беше премногу забележителна. Не беше забележителна. Добро, само после нервозата во мојот глас се вида. А немав трема воопшто. Јас сум секогаш опуштена на глумците пеат. Скопје, Скопје ми Скопје, Скопје, Скопје ми Скопје, Скопје, Скопје ми Скопјe, Skopje, Skopje mi Skopje tvoj. Liebe, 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 lej, evo sad prosudjene lej. Skopje, Skopje mi Skopje, Skopje, Skopje mi Skopje tvoj. Hvala reko vičat, hvala reko vičat. Skopje, Skopje mi Skopje, Skopje, Skopje mi Skopje tvoj. Skopje, Skopje mi Skopje, Skopje, Skopje mi Skopje tvoj. Liebe, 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 lej, evo sad prosudjene lej. Skopje, Skopje mi Skopje, Skopje, Skopje mi Skopje tvoj. Калина Наумовска стално меѓу подобрите изведувачи, барем во оригиналноста. И која беше вечерва не откривме Рафаела Кара? Гоца. Гоца беше Рафаела Да. Кара? А зошто ти... Тоа беше уствари штосот. Сите да гласаат за мене, за да не добијат поени. Така, па и за тебе гласавме сите да знаеш. Па сте се зезнале. А само дека ни правиш така. Како се забавуваше Калина ти? Одлично, леле, прекрасно, многу беше убаво. Чија беше идејата да биде Рафаела Кара, може би била од Марин, но како вие трите се собравте? Првично, идејата песната да изведува беше на Беличанец. А меѓутоа Беличанец, Билјана Беличанец, да. Алексич, да. Тоа е нејзина идеја да пее она песната, меѓутоа она има многу обврски во последно време. Морам да ја поздравам. Поздрав. Поздрав, Биби. Значи, она кога се откаже од песната, јас го прашав Марин, што може од Рафаела Кара? Супер! Знаеш, се поклопија коцкиците и потоа седнавме Гоца и Кети и се договоривме, па зашо три пат детекции, на Гоца идејата за детекции, јас ја осмислив, значи малку бев режисер во цела работа и одеднаш се појави Кили и одеднаш ќе бидеш Оливер Млакар, ќе бидам. И така се поклопија работите многу интересно и така многу сум среќна. Така, знаевте дека втор пат ќе се изведи на самиот крај пак песната? Не бевме збунати многу, само кога требаше да искочиме за Европа, нели? И одеднаш Марин вика, последно ќе пеете вие тоа. Чек, микрофони, искачај! Бевме, и се виде дека сме малку збунати и потоа дојде Таше. Гоца ја гледам, се чуди се вика шо сега од каде иде нашиот момент, нашите ноти и Таше одеднаш појави повели. Со микрофонот. Инаку морам оваа манифестација, знам дека Дима Станковски, нашиот дебелото, ја сакаше оваа манифестација многу и дофрлуваше од страната кај што седат и се уште неговите пријатели и сакам оваа манифестација, ако може да си дозволам да ја посветам
Не оваа манифестација, нашата номера да ја посветам на Димош. Така и цела манифестација некако беше во знакот на Димош, зашто неколку пати беше споменуван, сигурно дека Димош ќе остави трага во театарскиот живот во Македонија и сигурно за глумците пеат. Ни недостасува неговите дофрлувања, иако сум јас таму само од 4-та година, мене ми недостасуваше неговиот шарм пред се, неговата енергија која што се чувствува каде и да е сега. И ми недостасуваше многу, искрено. Колку пораки доби и што беа пораките? Милион пораки добив. Неќам сега да се фалам. Ама... Кад победивте, најдобри бевте? Многу одлични бевте, да не речам најдобри. Мене да бидам искрен, ми бевте како целина супер годинава, така што е една убава италијанска вечер и убава забава за сите кои што бевте присутни во универзалната сала. Што бевте присутни? Тоа беше се од оваа магична сцена по повод Светскиот ден на театарот, по повод одличната манифестација Глумците пеат. И на крај ќе се одјавиме, јас и Марин, односно јас се одјавив, а сега Марин да видам како ќе се одјави во негов стил. Па што да ви кажам друго, освен дека сите ние глумците, вас, гледачите, публиката, ве обожаваме, ве сакаме да се дружиме со вас, бидете со нас, вие сте единствената подршка наша, вашиот аплаус е нашата награда, нашата духовна храна и можеби вие ќе бидете тие кои што ќе ги натерате некои бюрократи да почнат да мислат посериозно на нас глумците. Се гледаме со Глумците пеат и идната година, идната недела, гледајте ме со некоја нова премиера од нашите театри. Чао.